Информацијата дека коњите во зоолошката градина во Скопје биле отруени со брзо делувачки отров ја зовреа јавноста. Активистите за заштита на животните бараат затворска казна за стореното дело. Стина Мицковска, која е вработена во скопската зоолошка градина, се сомнева на одмазда од поранешни вработени со медицински познавања. Таа во својата објава на Facebook порачува дека не е возможно посетител или некој обичен вработен да го направи тоа. Ова е моје лично мислење, а имаме бивши вработени со медицински познавања и пристап до отрови, па не би ме чудало ова да е одмазда кон сите нас што ги сакаме животните, на сметка на тие што земале плата, а мразале животни. Верувам, истрагата ќе покаже се и ќе се докаже кој стои за това монструозно дело. И Војо Иванов, кој исто така е вработен во зоолошка, побара казни за сторителите. Од зоолошката градина ја потврдија веста дека коњите се отруени и информираа дека е поднесена кривична пријава. По реакциите во јавноста посочија оти убиецот ке си го најде полицијата, а од надвор не треба да се суди. Многу е лесно да се суди од надвор. Во скопската зоолошка градина има постојана грижа за благосостојбата на животните и се бориме за создавање на се подобри живеалишта. Ова што се случи е надворешен фактор, а за безбедносен пропуст со 80 денари карта и тоа што го имаме и правиме е премногу. 630 животни има во моментов во зоолошката, знаете ли колку храна и нега треба за нив? А убиецот ќе си го најде полицијата, во интерес на сите е тоа. Три коњи во три дена кои угинаа во скопската зоолошка градина се одвидот пржевалскиев коњ, што важи за многу ретка и скапа раса која потекнува од Монголија. Активистите претходно алармираа оти коњите биле хранети со храна која требало да заврши на депонија и порачаа дека на зоолошката подитно и треба ветеринар кој на вистина ќе се грижи за животните.